Со цел да се обезбери заштита од изливање на реката Зрновка, Општина Зрновци започна со изградбата на втората фаза за регулација и уредување на коритото на Зрновска река. Со реализацијата на овој проект и регулација на реката во должина од 463 метри, ќе се заштитат објектите во близина на речното корито и ќе се обезбедат поволни хидролични услови, изјави денеска градоначалникот Блаже Станков. Започнавме со изградба и на втората фаза од регулацијата и уредувањето на реката Зрновка, со тоа што на овој потек во должина од 463 метри, кој што почнува од местото каде што предходно работевме, каде што беше завршена втората фаза, па се до излезот на селото, ќе биде направена регулација со тоа што ќе бидат изградени неколку каскади и неколку слапишта, со цел да обезбедиме поволни хидролички услови и да го спречиме изливањето на водата од речното корито. Со тоа ќе ги заштитиме и самите објекти кои што се наоѓаат покрај самото речно корито. Пред се тука мислам и на совраќајната инфраструктура, меѓутоа исто така и на комуналната инфраструктура. Средствата за изградба на речното корито се обезбедени од ИПА грантот за развој на руралните средини и се во висина од 10 милиони и 700 илјади денари. Овие средства за изградба на речното корито на реката Зрновка се обезбедени преку Европската заедница од ИПА грантот, кој што е за развој на руралните средини, а истите ги аплицирахме преку координативното тело, односно канцеларијата МСИП во Министерство за финансии. Изведувач на работите е Актива, фирмата Актива од Штип. Јас очекувам дека во наредните два месеца целосно ќе биде завршено речното корито. Речното корито на Зрновска река се очекува да биде комплетно завршено за два месеци, а со реализација на овој проект ќе се подобри изгледот во центарот на населеното место Зрновци.